Vardar intervenție na gomonul tepilor. Beșani să vă divagă de nuvă! Цените експлозија на главната трибина на стадионот во Кавалерци. Вулканот проработува. Вардар победува со 1:0. Запалени навивачки факели. Тргнува Вардар кон враќање во прволигашката конкуренција. Беше со глава таму Деснич. Една мешаница по која што да се обидеме да уловиме кој е фудбалерот што ја свестува топката за грбот станува страница. Дарко Разновски. Засилувањето во Вардарови пимот пред само неколку месеци кој што се приклучи во првата лига. Деснич. Чека топка Јаневски. Деснич. Широк простор. Од Бутванула. Повторно Разновски. Овој па Тепремов само ја попре топката. А основен на втората статива. Светлиот Дарко Разновски, пета минута во првото полувреме, петта во вториот дел, 50-та. Вардар има 2:0, огромна предност, капитално може би за враќање во прволигашкото друштво. Затоа велевме дека Николовски или сепак Глишич. Ќе бие Глишич, пласира 3-0! 59-та минута! Вардар го гази Скопје, разнебитен тимот од автокоманда. Вардар со шампионско второлигашко издание на пат пред враќање во првата лига. Капитенски потек на Дарко Глишич, убаво изведен слободен удар. Ја допре таа топка Николовски, за малку го зголеми аголот, за да може да заврши Глишич како што сака, да не шутира толку силно туку, да е ова прецизен удар. Ено одовде веројатно ќе видиме најмногу одличен гол. Добро, многу можности уште во текот на првото полувреме во Кавадарци да го решат овој надпревар. Не успеаја, но многу им помогна исклучувањето на Тодоров со еден непромислен потек во 34-та минута и потоа во вториот дел уште еднаш Разновски во 50-та и капитенот Глишич во 59-та минута ја погодија мрежата на Ефремов и покажа дека Вардар денеска е решен на крилјата на своите навивачи. Повеќе од 2000 на број на големата трибина на стадионот во Кавадарци да се вратат во елитата. Еден Вардаров проблем е решен, сите други остануваат и на нив ќе треба да работат Вардарци управата, а може би и некои други чинители на нашиот обществен живот за црвено-црната боја повторно да го краси македонскиот спортски бренд, односно да ја краси и нашата држава. Затоа што Вардар со една ваква атмосфера, со една ваква привлечност за навивачи, за патриотизам, тоа го заслужува, беше јасно и предходно, доби уште една потврда и денеска. Огромна ќе биде радоста, ќе се слави до вечер заедно со фудбалерите во црвено-црни дресови. Ова бројна Вардарова навивачка армија која што е присутна во Кавадарци на градскиот стадион ќе се радува до длабоко во ноќта, сигурно ќе биде подготвен и дочек за сите оние кои што не можеа денеска да се најдат на местото на настанот во Кавадарци. А овој стадион ќе остане запишан во клубската историја како место на кој што Вардар одиграл еден од најтешките мечеви во историјата, со тоа што на теренот веројатно по толку тешки околности никогаш не му било полесно. Скопје оди во понизок ранг, Вардар наесен, повторно по две сезони второлигашки фудбал ќе биде онаму каде што прилега, онаму каде што заслужува да се најде, а се разбира допрва предстојат оние проблематични ситуации кои што ќе треба да се решаваат во од времето е кратко, да се составува тим кој што ќе биде конкурентен во прволигашки рамки за од наесен, за набрзо Вардар одново да биде пријателен фактор
по согласност со неговото клубско реноме. Ете, почитувани гледачи, дојде време да слушаме македонски патриотски убави песни од времето на 90-тите, кога се коваше нашата независност. Еве, локавадарци на овој фудбалски надпревар. Ова се песни што никого не навредуваат. Ова се песни што едноставно ја изразуваат љубовта што ја имаме ние за нас, за нашата татковина, за Македонија. И само може да посакаме ваква спортска, ваква патриотска атмосфера да не следи и натаму на спортските терени. Нека има уште многу вакви надпревари на кои што ќе ја прославуваме победата, дека навивавме за Вардар контра Скопје, меѓутоа надпревари на кои што ќе се подценуваме дека ние денес, овде, сега и во иднина сме равноправни со сите други и никогаш и за ништо не треба да отстапуваме од она што е наш корен, никогаш не треба да ја газиме нашата душа.